После повеќе процедури, ангажирања и активности, битолската касарна ќе заживее. Денеска Министерството за одбрана првите пет објекти им ги предаде на Министерството за внатрешни работи и Министерството за образование. Доследни на оно што кажавме пред 6 месеци, ние се впуштавме во сите активности, се со цел побргу да го спроведиме процесот на дивестирање и касарната да намениме во функција на локалниот економски развој, во функција на образованието, во функција на се она, зашто сметавме дека заеднички има потреба да ја ставиме касарната во Битола. Пред околу една недела се видовме со градоначалникот, имавме заедничка средба во Скопје, се договоривме некаде околу 1 јуни да завршат сите активности околу деталниот урбанистички план. Веднаш после тоа, преку Министерството за финансии, отпочнуваме со еден процес за утврдување на почетната вредност на сите објекти. И веднаш после тоа, значи некаде околу септември месец, ќе отпочнат и други објекти да се дивестират, да се продават, да се стават во функција. Добро позиционирање, добри ресурси и добри капацитети се основните потреби врз кои се базира успешното функционирање на полицијата. Новите два објекти кои ги доби Министерството за внатрешни работи во Битола ќе овозможат одделување на полицискиот од неполицискиот дел, а истовремено позитивно ќе влијаат на безбедноста. Ние направивме анализа за потребите на Министерството за внатрешни работи и согласно таа анализа дел од службите кои работат со граѓани, значи со население, ќе бидат префрлени во овој дел на градот. Се разбира дека овде ќе има и дел од полициските активности, бидејќи тоа е вообичаено секаде каде што функционира Министерството за внатрешни работи. Меѓутоа, најважно од се е што со овие два објекти се зголемува просторниот капацитет за потребите на Министерството за внатрешни работи и дополнително се овозможува физичко раздвојување на секторот за внатрешни работи од Битола како еден регионален центар од полициската станица во Битола, и тоа е исклучително важно и во смисла на поделба на полициските од неполициските работи. Подигнувањето на образовното ниво на населението треба да доведе до економско придвижување и подобрување на целокупниот обштествено-социјален статус. Во таа насока треба да биде и користа од трите објекти од некогашната касарна кои ги доби Министерството за образование. Морам да поздравам оваа одлука на Министерот за одбрана и овој негов чекор да ги предаде дел од објектите во касарната овдека во Битола на Министерството за образование и наука. Овие објекти директно ќе бидат предадени на Универзитетот тука во Битола, Свети Климент Охридски, кој што се надеваме дека до септември ќе ги стави во функција на образованието тука во Битола. 4500 метри квадратни корисна површина сместена во три згради на три ката ќе ги намалат просторните проблеми на универзитетот. Според проценките на архитектите, зградите дозволуваат доградба на уште два ката. Со овој чин е решен за подолго време, да речем со децени, просторниот проблем, така поголемите просторни проблеми на универзитетот, и ние имаме веќе испланирано за што ќе се користи тука, освен што ќе бидат ветеринарниот факултет тука, па ќе биде од правниот факултет исто така просторите ќе се користат, но новото универзитетско радио кое што исто ќе биде сместено овде, дел од администрацијата, и имаме исто така планирано за други работи, за лаборатории, за истражување комплетно, се е осмислено, навистина тоа многу ќе ни олесни, посебно за студентите, бидејќи 30 години студентите до сега беа, колку знам, на педагошки факултет само. Изработката на деталниот урбанистички план за касарната е во завршна фаза. Талески е задоволен од досегашниот успех на активностите кои ги презеде општината со цел овие објекти да добијат вистинска намена во корист на граѓаните. Денеска се обезбедуваме со иднината, со знаењето, со сите наши млади, и се разбира ова мора да биде безбедно место, и затоа дел од објектите предаваме на Министерството за внатрешни работи. Убеден сум дека и понатаму ваквата соработка ќе вроди со плод и дека создаваме ни прекрасни услови за инвестиции во најубавиот дел од Битола. Иако сега можеби тоа изгледа дека е околу 200 метри од центарот на нашиот град, но јас сум убеден дека ова ќе биде прекрасно место кое што ќе има и нов плоштад, ќе биде уредено со сите инфраструктурни потребни елементи за еден мал град. Значи, Талески верува дека на овој начин ќе се овозможи проширување на централното градско јадро и останатите делови на градот ќе се доближат до центарот.